ги повикувам двајцата против кандидати да излеземе пред јавноста, пред медиумите и тоа да го кажеме гласно и да го чуе секој граѓанин, а со тоа да му ја олесниме и можноста по-добро да се определи. Тоа, впрочем, е достигнување на сите демократски обштества, каде дебатите помеѓу конкурентите за председатели на влади се иманентни. Затоа ја користам приликата да им се обратам и на господинот Заев и господинот Мицковски, да прифатат една фер, коректна и со аргументи дебата во независен медиум, каде што ќе можеме да ги изложиме нашите визии и граѓаните да можат да се определат за тој за кој ќе се сметат дека е нивна најдобра опција и нивен избор.